Васко Тодоров е култен и урбан лик во македонската јавност, препознатлив по неговата улога во хумористичното шоу К15, каде покрај сценарист и продуцент се појавува и како актер кој го глуми ликот на Тошо Малерот. Тошо Малерот е лик кој го пародира градскиот провинцијализам, квази-интелектуализмот и стереотипите присутни во нашето општество. Васко Тодоров е познат уште и по своите улоги во филмовите Балкан Кан и Како лош сон. Во својата кариера, Васко е познат и по неговото учество во музичката продукција, како композитор, текстописец, аранжер, гитарист и еден од тројцата членови на музичката група Дуо Трио. Меѓу другото, Васко е професионален уркач и подводен снимател. Добитник е на специјална награда за камера за неговиот подводен филм Океаника на Интернационалниот фестивал за подводен филм и фотографија Силвер Шарк во Киев, Украина. Васко Тодоров беше дел и од екипата на сатиричната емисија Вчерашни новости. Во 2020 година се јавува како автор на книгата Тошо Малерот монологија, во која се собрани сите култни монолози на неговото хумористично алтер его, кои ги има кажано во К15, како и скечеви кои не биле емитувани во етерот. Васко Тодоров се одликува со медал за заслуги за Република Северна Македонија.